Вкупно 74 војници, меѓу кои 4 девојки, дадоа свечена заклетва во касарната Алексо Демниевски Бауман. Ова е првиот чекор кој го прават за активно вклучување во одбраната на собствената земја. Секогаш! Дека ќе ги бранам. Дека ќе ги бранам. Слободата. Слободата. Сувереноста. Сувереноста. Самостојноста. Самостојноста. И територијалниот интегритет. И територијалниот интегритет. На Република Македонија. На Република Македонија. Со ова, како што рече државниот секретар во Министерството за одбрана, овие млади луѓе се обврзаа да го чуваат и бранат уставниот поредок, територијалниот интегритет и суверенитет на државата и да му служат на народот. Изборот на доброволното служење на војниот рок за вас представува чекор напред во изборот на вашата идна професија. Да се биде војник е посебна чест и привилегија на сите млади луѓе, не само во Република Македонија, туку и на секаде во светот. Тоа ви ја отвора можноста да продолжите со надградбата на војничката професија во професионалниот состав на армијата на Република Македонија. Само со дисциплинирано однесување доброволците можат да бидат пример за градење на цврсти меѓучовечки односи, а посебна привилегија е да се брани собствената земја. Ова им го порача на војниците командантот на командата за обука и доктрини. Со вашето совесно и дисциплинирано однесување треба да допринесете во градењето на цврсти меѓучовечки и меѓуетнички односи. Армијата е заедничка вооружена сила на сите граѓани на Република Македонија. Тримесечната обука ќе има овозможи на кандидатите да се приближат до воената професија. Кај сите е еднакво силна жилбата, при понатамошната селекција да преминат и во идни професионални војници во македонската армија. Значи, се пријавив во овој тримесечен војнички рок поради тоа што сакав да ја продолжам традицијата на мојата фамилија, отколку што некои од нив ден денес работат како старешини и професионални војници и дека еден ден јас да бидам како нив. И како единствена женски војник во семејството, посебна гордост ми е што се одлучив за овој чекор. Значи, уште од мала се восхитував на војската. Новите 74 кандидати кои ќе служат 3-месечен воен рок во Велешката касарна се дел од 28-та генерација доброволци.